Единствена цел и најголемо укажување од моја страна беше да им ги презентираме стариот генерален план, новиот генерален план, урбанистичките деталните планови во делот на урбанизацијата на град Кавадарци, поготово на Дисенска улица и тоа што значи околу градскиот парк. Успеавме заедно со граѓаните кои што беа денеска присутни да увидиме дека целовкупната инвестиција или градба која што се прави од зградите е согласно урбанистичките и генералните планови, завршена од претходните структури на локални власти. Втора работа, воопшто тие згради не навлегуваат во градскиот парк како градски парк, него се надвор од зоната на градскиот парк. И трето, висината на самите згради е ограничена на приземје плюс три ката, така да не станува збор за високи градби и за големи градби. Јас како градоначалник, заедно со иницијативата и со граѓаните кои што разговаравме, некои беа дојдени и надвор од оваа иницијатива, некои со иницијативата, направивме заеднички заклучок дека треба градскиот парк да го негуваме малку подобро и да го прошириме како градски парк. Стоиме позади таа иницијатива, работиме на прибирање на податоци, да направиме елаборати и проекти за проширување на градскиот парк, па да видиме во која насока можеме да се движиме, исток, север, запад, и со каква шума да го пошумиме, исто така да подобриме малку хигиената и одржувањето на градскиот парк, која што е една од приоритетите на општина Кавадарци и на јавното претпријатие Комуналец. Градскиот парк за нас е еден многу добар среден објект кој што го имаме од 54-та година, односно направен, ете, во времето на Љупчо Шкартов, сите знаеме како се направило, зошто се направило, а ние сега како генерации треба барем да го прошириме тоа или да го надоградиме. Така да, мислам дека не е само да го одржаваме. Сакам тука во контекст на тоа да спомнам дека објектот кој што е во самиот градски парк или винска куќа, како што го знаеме, дека тоа ќе биде вински музеј. Нема се користи за комерцијални цели, нема се користи за ништо, ќе биде на локална самоуправа во соработка со винарството, Визбе ќе направиме вински музеј за посетители на наши гости, туристи, странци, да имаме едно винско претставување. Така да мислам дека имаме заеднички заклучок и дека општина Кавадарци транспарентно и во интерес на граѓаните си ги завршува натки работите. Можете ли вие да коментирате средбата со градоначалникот? Може, да. Задоволни сме од средбата, значи увидовме некои работи, иако ќе побараме и да биде доставено до јавноста целиот првен ГУП, па после и ДУП-от со последната измена у 2013. Првично ГУП-от е, мислам, Генералниот урбанистички план е во 2003 година. Задоволни сме од соработката со градоначалникот, се потруди на сите да ни објасни колку што може повеќе. И ние испративме барања до градоначалникот и Совет на општина, што ќе ги разгледаат и ќе ги стават на дневен ред. Исто така сакаме да кажеме дека се сомневаме во ДУП-от кој е донесен во 2013 и за тоа ќе го испратиме на Државен инспекторат за урбанизам и градежништво. Друго, се надеваме на понатамошна соработка, сакаме да ги предупредиме сите граѓани за еколошка свест, да се трудат колку што можат повеќе. Овој град е на сите нас, треба да мислиме и на идните генерации. Секое дрво што е исечено претставува помалце кислород, секоја од батерија до штетен отпад, до претставува уништување на почвата, токсикизација и се надеваме на поголема еколошка свест дека и општината ќе се вклучи во некои работи, да алармира граѓаните, да ги алармира и дека ќе спроведе кампањи како што се за воведување на, односно промовирање на свест, како што е првично намалување на моторните возила, користењето на моторните возила. Сите знаеме дека ние сме мал град, каде што од еден крај на друг, што се вика, се стигнува за 5 минути. Треба помалце да се користат моторните возила и повеќе да се застапат другите алтернативни како возила, да, како што е точак, мислам, велосипед и други работи. Затоа се надеваме на на понатамошна соработка и разбирање од општината. Кажете ни, како вие гледате на цела оваа ситуација? Па добро, градоначалникот наследува една состојба што во оваа фаза тешко може да се исправи. Тоа ни е јасно нас, ние ќе извршиме барање за ревизија до Државен инспекторат за урбанизам и градежништво, да видат дали таму има некои незаконитости во цела постапка за изменување на генерален урбанистички план и детален урбанистички план следствено. Така што очекуваме одговор од нив. За тоа време бараме од Советот на општина Кавадарци, од градоначалникот, да времено ги стопират објектите во изградба. Исто така, со градоначалникот постигнаме една согласност за понатамошно проширување на површината на градскиот парк со нови насади и инсталирање на систем за полевање на паркот. Воедно сакам да апелирам до граѓаните, бидејќи ние сме речиси секојдневно посетители на градскиот парк, да внимаваат повеќе на хигиената во градскиот парк. Сведоци сме дека таму има многу вандализирање на урбана опрема. Сепак граѓанинот го создава општеството. Сите, ако не се избориме, значи мора секој поединец да внимава на тоа за да имаме подобро општество. Во секој случај корисна средба. Да, секој, да. Во име на Здружение за заштита на животна средина Еко живот Кавадарци, сакаме да дадеме една позитивна критика за оваа граѓанска иницијатива. Сепак, граѓанската иницијатива кажа, укажа на недостатоците што биле направени, пропусти во ДУП-от, но тука има еден подлабок проблем, а проблемот е во тоа што општина Кавадарци веќе деценијски нема донесено ЛЕАП и недостатокот, еве го гледаме кој е поради недонесувањето на ЛЕАП-от. ЛЕАП-от претставува локален еколошки акционен план и доколку беше донесен, бил донесен, ќе се видело дека во ЛЕАП-от, како највисок стратешки документ донесен од градоначалникот и од Советот на општина Кавадарци, таму сигурно ќе пишувало дека на таа територија биле се дозволиви ниски градби, но не и згради. И од таму потекнува овој проблем. Иначе, еден апел до градоначалникот, до Советот, до сите граѓани, да ја подигнеме зелената површина, која што многу ни значи на сите нас, и да ги задоволиме оние светски препорачливи стандарди за процентот на зеленило во нашата средина во која што живееме. Ние имаме многу мал процент на зеленило во градот до сега, а мој апел е да се проектира во новиот урбанистички план да има барем 20% од градските и околу градските средини зеленило.